Нови 8 мегавати електрична енергија произведени од сонцето ќе испорачува фотоволтаичната електрична централа, лоцирана помеѓу Кочани и селото Тракање, која деновиве започна со работа. На годишно ниво тоа се 15.100 мегават часови, што е доволна количина за потребите на еден град приближно како Виница. Предност на оваа така наречена зелена енергија е што не ја загадува околината, што е лоцирана на површини кои не се погодни за земјоделско производство и што ќе ја подобри енергетската ефикасност. Од исклучителна важност е што почетокот на производството на електраната доаѓа во кризно време, кога стопанството и големите индустриски потрошувачи бараат поевтина струја од онаа што по астрономски цени се нуди на пазарот, кои достигнуваат 1000 евра за мегават час. На овој начин приватниот енергетски сектор најконкретно им помага на компаниите во услови на криза. Фотоволтаичната електрана е сопственост на фирмата Централ Инвест, а е проектирана и реализирана од Феро Инвест на Кочо Ангјушев. Оваа фирма и Централ Инвест се производители на струја преку електрани од обновливи извори. Покрај тоа се работи на градба и на електрана на биогас, што ќе биде нов допринос во зголемувањето на домашното производство на струја, кое македонските фирми го бараат како поевтина алтернатива на скапата увозна струја. Инаку, општина Кочани ја има поволноста што располага со големи површини погодни за фотоволтаични централи, поради ридесните терени, изложени на сонце и извонредниот процент на сончеви денови во текот на годината. Поради тој факт, голем број инвеститори се заинтересирани да вложуваат во бизниси со енергетика.